Dobra. Вежбањето, физичката активност ми дава многу позитивна енергија. Една година ги посетувам редовно тренинзите на форма Vita и сум многу задоволна со постигнатиот резултат. После напорен ден, најдобра релаксација форма Vita. Последниот ден чујам се групите вајда за форма Vita. Форма Vita вече 4 години ми е втор дом и го надополнува мојот здрав начин на исхрана во целост. Јас е Владиска и вејбам Форма Vita, многу се задоволна и ќе продам подолго да вејбам. Грижете се за вашето тело, затоа што тоа е единственото место каде што треба да живеете.